Пратеникот на СДСМ, Оливер Спасовски, на денешната собраниска седница за пратенички прашања го праша министерот за економија, Бесар Дурмиши, зошто владата не донесе конкретни мерки за стопирање на цените и економската криза, аргументирајќи со покачени цени на одделни производи. Зејтинот 74 денари бил, сега од 93 до 118, кафето било 104 денари мината недела, сега е 120 до 140 денари. Меленото месо било околу 638, сега е 730 до 849. Пилешкото месо 376, сега е 401 до 493. Млекото 56, сега е 67 до 78. Јајцата 103, сега се од 129 до 148. Министерот за економија и труд Бесар Дурмиши одговори дека владата будно ја следи состојбата и презема мерки за заштита на стандардот на граѓаните од оваа, како што рече, глобална криза. Во услови на несигурност која беше на светските пазари, како влада покажавме и одлучност и реагиравме на време, намалувајќи го ДДВ или данокот на додадена вредност за нафтата од 18 на 10 проценти. На овој начин демонстриравме јасно дека работиме и го штитиме интересот на граѓаните во ова време кога има криза во целиот свет.